Теута Арифи од ДУИ и Аднан Незири од Алијанса за Албанците. Само овие двајца од вкупно пет кандидати за градоначалници на Тетово присуствуваа на денешното потпишување на платформата од пет точки, која се вика „Пет заложби за Тетовци“, изготвена од движењето Екогерила. Овој документ бара да преку вашиот потпис вие ќе им гарантирате на тетовчани тука и денеска дека ако победите на изборите ќе се ангажирате за поголема фискална транспарентност, тоа е редовно објавување на финансиските извештаи, јавни долгови и менаџирање со јавните пари. Втората точка бара да преку јавните претпријатија вие ќе организирате чистење и миење на сите улици низ градот, најмалку еднаш месечно. Третата точка е поврзана со организирањето на јавниот превоз, како и за зелените површини низ градот, конкретно одржување на постоечките и креирање на нови зелени површини. Понатаму, овој документ бара да му се овозможат повеќе ингеренции на локалниот општински еколошки инспекторат, со што ќе се казнуваат и загадувачите на категоријата Б кои се под надлежност на општините. И последната точка бара ваше максимално ангажирање за да го претвориме градската касарна на градски парк. По потпишувањето, Арифи и Незири изјавија дека овие пет точки се всушност и содржани во нивните изборни програми. Нормално, ние ги потпишавме тие заложби, кои, меѓу другото, се дел и на моите програмски, значи, заложби, во однос на транспарентноста и во однос на прашањата поврзани со еколошките прашања во градот. Нормално дека ние и понатаму ќе останеме поврзани кон тие високи принципи на транспарентноста. Тоа сме го докажале преку нашата работа минатите 4 години и во однос на прашањата поврзани со екологијата, но и во прашањата поврзани во однос на информирање на граѓаните, и тој принцип мислиме дека ќе го продлабочиме и понатаму. Точките беа многу сериозни и надлежност на општината. Тие точки ќе ги почитуваме, зашто нас ни требаат невладини организации како коректори и како дел на општината, зашто заедно сме за градот и ќе работиме за да правиме што подобро за оваа средина. На потпишувањето не присуствуваа кандидатот за градоначалник на Тетово од ДПА Бардул Даути, од ВМРО-ДПМНЕ Горан Манойловски и од Движењето Беса Билјал Касами.